Sunce co štom zajte, mesečko se budi. Veli dete, ajde, volšebstva mi nudi. Zabira celice, vedna šmijam jas. V postela mika, ete me za čas. Bakneš od mama i šepot dobra noć. Tišina je segde, nema razgovor. Mesečko so nokta, sonot mi go nosi. Slikite se redat, kako došt da rosi. Prikazni i bajki, junaci od knjigi. Site mi se dragi, site mi se mili. Pepelaška Ene, bez čevel odbega. Snežana je tuka, ubava i vedra. Crvenka pa srećna, od volko se spasi. Petar pa ne hrabar, nasmev kako krasi. I povtorno šepot, milo zvuče, slušam. Dobro utro, milo. Bravo, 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 bravo! Dajte jedan golem aplauz za Lila i Nizinata, prekrasna pesnička Prikazni i bajki. I još te jedan aplauz za našite prekrasni Snežana Crvenka pa Pepelaška i Petar Pan, koji pristigna specijalno od Prikaznite i bajkite, zadani go otvorat 16. izdanje na Detski od muzički festival Potočenja 2019. Aplauz! Mnogo mi je drago deka ve gledam srekni, nasmejani i raspoloženi. Ja za vas deneska imam spremno mnogo, mnogo, mnogo prašanja. Pozadi mene, na ovoj golem ekran, ke možete da gi vidite našite novi crtani heroji, volikovite na Lila, Mila, Ema, Bojana, Leona, Jovana i Marija. A sega, dajte ušte jedan aplauz za ova prekrasno horče, za ovije prekrasni dečinja, koji ke nije izvedat slednata pesna, koja ke ne odnese vo jedan prekrasen svet, svet na razni boji, svetot na kolores. A poniv, Angela i Kalina Avgustina, keni pejat za Četirite mečinja. Spremni ste? Aplauz! Moja ta gradinka, bajka čudesna, morski dlaboči ni taj ni otkriva. Leona, što peješ? Koja je ova pisnička?
Ова е песничката за градинката моја, вистинска приказна во боја. Каква е таа градинка ко приказна во боја? Па се знае, светот на колорес. И сакаш да ми кажеш дека имате своја песна? Па добро, кој ја пее? Уште прашуваш кој? Па се разбира, поточиња ја пеат. Вау, веднаш сакам да ја слушнам. Подготви се! Поточиња не внесуваат во светот на колорес. Слушаш ли? Од каде доаѓа оваа музика? На вистина, длабоко од шумата се слуша музика. Еј, види го Зајко, каде ли тргнал со толкав подарок? Зајко, Зајко, застани, каде брзаш толку? Полека! Брзам, другарки мој, доцнам на роден ден. Кој слави денес роден ден? Зарем не знаете? Четирите мечиња денес го слават првиот роден ден. Медо и Меца ја поканија целата гора. Се подготвува голема забава. Ах, музика до тука се слуша. Забавата почнала без мене. Морам да побрзам. Чао, другарки! Пусти, Зајко! Земал кутија со подароци поголема од него.
Браво, браво, браво! На сцената летаат мечиња, зајчиња, секакви животинки. Одлично! Другарчиња, да ве прашам, дали вие сакате колачиња? Па нормално и јас сакам колачиња, колку се убави, сладки, крцкави, вкусни, секој од нас да си слади усни. Песничката ќе ни ја пее Јована. Јована е мојата многу добра другарка, исто така многу добра другарка и Марија. Марија, например, пред кратко време научи да чита и сега ги знае сите букви и сака да ни испее песничка за тоа и да ни се пофали. Марија и научив да читам. А јас да ви кажам, ги знам сите букви и на училиште додека пишував еден состав за природата и планетата Земја, колку е убава и прекрасна, случајно сум пропуштил една буква и учителката ме искара и ми рече: «Ах, поки, поки, повторно си гладен, повторно си голтнал некоја буква». А јас си велам: «Како гладен, учителке? Па утринава изедов три лепчиња паштета». И тоа од најубавата, Аргета јуниор, а песничката ни ја пее Мелина. Аплауз! Ема, што ли има во ова прекрасна кутија? Навистина не знам. Чувствуваш каков мирис се шири од неа? Да, ајде да видиме што се крие внатре. Вау, кутија полна сладки колачи. Крцкави и вкусни, секој да си слади усни.
Завржи страшниот волк, а бабата, Црвенка и ловецот, сладко го изедо ручекот кој го подготви мајката на Црвенката. Колку сум срекна! Конечно ја прочитав првата книга. Сите букви ги научи Беке и можам да ги прочитам умилените книги. Конечно ќе одморат тати и мама, бидејќи од денес почнувам да читам сама. Мојта
Лила, јас нема да појадувам. И реков на мама, не сакам појадок и точка. Бојана, што зборуваш? Ако не појадуваш, како ќе имаш сила за цел ден? Сите другарки веќе се надвор и не чекаа да си играме. Целиот ден е пред нас. Зарем појадокот дава сила? Секако, не е добро да се седи гладен. Секој појадок е многу важен. Во ред. Ете, ме убеди. Ајде да пробам дали е вкусно, па ќе размислам. И? Колку е вкусно! Другарчиња, редовниот појадок и редовната ужина ќе ви дадат сила за целиот ден. А секој оброк е повкусен со Аргета јуниор. Јами, јами! Прашања за вас. А што прави Дедо Мразот како ќе заврши новата година? Оди на летен распуст, се спрема за, не знам, а вие му напишавте писменце на Дедо Мраз? Да, супер. Оу, па сега се сети. Па сигурно Дедо Мраз ги припрема подароците за да дојде и да не изненади и да ни честита нова година.
Леле, песничката ни ја пее Ива. А новата година најубаво се прославува со едно друштво весело. Со мама, тато, баба, дедо. Целото друштво весело пее игра. Нашето друштво весело го сочинуваат Бојана, Јована, Ема и Леона. Понив, Мила, ќе ви каже како треба да се однесуваме во сообраќајот, за да имаме сообраќај безбеден. Слушајте внимателно, Мила ќе ви го каже тоа. Продолжуваме аплауз! Здраво, Јована. Што пишуваш? Се ближи новата година, Леона. Ја пишувам мојата желба до Дедо Мраз. Јас веќе ја напишав. Моето писменце се наоѓа под елката. Јована, ти си ми најдобра другарка. И затоа ќе ти откријам што посакам. Нови играчки, нови чизмички, розов шал и сина капа. Па, добра. А ти, ќе ми ја откриеш ли твојата новогодишна желба? Ех, јас долго размислував. Што да поберам од Дедо Мраз? На крајот сватив дека мојата најголема желба е сите деца да се радосни и среќни. Во мир да живеа. Во новата година сакам љубов, добрина, и среќа да се слеат. Јована, па ти си на вистина прекрасна другарка. Една единствена, сите деца да се радосни и
поздруштвам. Да ви се пофалам. Имам нови очила за сонце. Супер се, нели? Вау, баш се кул. А за мојата нова чантичка, што ќе кажете? Преубава е. И двете баш убаво сте се подновиле. А јас и Јована, да не останеме покуси, имаме нови машнички за коса. Ема, само твојата е црвена, а мојата е сина. Розови очила, жолта ташничка, црвени и сини машнички, ко букет цвеќе, друштво весел. Друштво, ајде да си играме. Ха-ха-ха, хи-хи-хи, брадо течи врева. Ха-ха-ха, хи-хи-хи, зарем не е можно, како букет цвеќе, друштво весело. Се смее како да не вика, дојдете деца, радост проле блика. Една друга трета, цело друштво ние, кај да се шета, срце то ни бие. Очила за сонце, машнички во коса, сите сме посебни, чантичка си носам. Една друга трета, собраќа доколку не се почитуваат собраќајните знаци, семафорите и пешачките премини? Уф, тоа сигурно би изгледал како една огромна собраќајна джунгла. Во право си, Јована. Ајде да поминеме. Зелено е.
Бојана, внимавај, дури кога е зелено. Погледни, лево, десно. Преде преминеш улицата, бидејќи постојат несовесни возачи кои не доведуваат во опасност. Благодарам, Јована. Во сообраќајот и возачите и пешаците треба да се совесни и внимателни. Браво! Кажете ми, другарчиња, кој од вас сака да пее? Добро, оу, супер! Кога ќе заврши овој денешен наш концерт, овој настап на нашите поточиња, таму надвор во холот во фоајето, можете да си го купите CD-то од поточиња 2019-та и тоа оригинал. Купувајте оригинали, поддржувајте македонска музика. Песничката ќе ни ја пее Илина, а нормално, за да можеме да пееме, треба да сме здрави и да не служи гласот. Јана ќе ни каже најдобро. Не, Јана, се извинувам, Елеонора, Елеонора. Како најдобро да го сочуваме здравјето, треба редовно да пиеме лимонче и чајче. Дали некој од вас сака да биде глумец? Има некој кој сака да биде глумец? Леле, супер, и јас многу сакам да бидам глумец, но ми велат дека не сум талентиран. Но затоа, мојата другарка Јана. Јана е вистинска глумица в театар. Дајте еден аплауз, продолжуваме! Сите деца заслужуваат љубов. Љубовта не прави среќни. Среќата не тера да пееме. Затоа летај мој галебе високо, до секој крај
на цветот. Топри до нежното лице и срце на секое дете. Летај мој прекрасен галебе и направи секое дете од среќа да пее. Ема на вистина настинала, една чајче со лимон чубаво ќе ѝ дојде. Апчиха! Апчиха! Леле, Ема, па ти на вистина си настинала. Леле, Леона, само да знаеш како ми е. Цел ден кивам, кашлам, грлото ме боли, а и носото ми е затнато. Не грижи се, ти подготвив чајче со лимонче. Повели, написа. За здравјето треба редовно да се грижиме и лимонче и чајче да се пиеме. Thank you.
Мила, што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? Сакам да бидам исто што и дедо ми. Да не сакаш да бидеш пензионер? Не, Марија. Дедо ми е војник, крал, слуга, лекар, пекар. Да не е случајно и вратар? Секако, Марија. Дедо ми е глумец во театар. А кога ќе пораснам, и јас сакам да бидам како него. Навистина, тоа е многу убава професија. Дедо ми секогаш до театарот вели: штиците што живот значат. Наследната представа сакаш заедно да одиме да го гледаме? Супер! Едва и чекам! Месец ме мачи едно прашање. Што ли крие земјата? Што ли крие земјата? Што може да има под земјата? Мислев, мислев, мислев и никако ништо не ми текнува. Затоа, одговорот ке ни го даде мојата другарка Тамара. Тамара знае се. Бидејќи мене, мислите ми одлетаа таму некаде далеку. Да ви кажам право, мислите ми одлетаа на море и на плажа. Ми се оди на летен распуст. А и на Кјара и се оди на летен распуст. После Кјара ќе ни пеат Илина и Калина. А Илина и Калина, возрасни, вам имаат нешто многу важно да ви кажат. Затоа, возрасни, послушајте. Аплауз!
Ajde Marija, eve ti lopatče i kofička, pa konečno da go najdeme odgovorot na tvojeto prašanje. Što krije zemljata? Odlično, Mila. Dojdi zajedno da otkrijeme kakvi tajni krije zemljata. Ti da nisi odlučila da baraš skrijeno bogatstvo? Tate mi raskaže, deka pod zemljata se krije 300 čuda. Hranljiva zemlja, pesok, korenja od drvja, skrijeni bogatstva, duri i podzemni vodi. Marija, mnogo se zamisluvaš. Bi ti preporačala, koja ke porazneš, da staneš rudar. Rudar? To ne je loša ideja. Uf, Marija. Datum е денеска? Хм, ке мора да проверам календарот што покажува. Денеска е 1 јуни. Навистина? Уф, колку брзо минува времето. Уште 10 дена учење останува. Навистина, Ема, пролета. Брго мина. Завршува учебната година. Уште малку. С Богом ке си кажеме. Сепак иде лето, доаѓа летниот распуст. Пред нас се долги топли денови, полни со игри, песни и насмевки. А плажи песочни? Заборави на нив? Дали езерски или морски, сепак обожувам плажи песочни.
sjećanje ostanuva. I da leto s Bogom treba da si kaže me, do septembrike se vidi me. Leto je brzo proagja, leto to mi doagja, s Bogom, s Bogom za učilište, leto nas puste. Letni, letni, topli denovi, igri, pesmi na zlepi, dolgi morski се прашу. Каков ќе беше овој свет доколку возрасните, размислува како деца. Може би звучи смешно. Може би тогаш светот би изгледал смешен и чуден. Може би сум мала и многу работи не знам. Но едно сигурно знам. Нито едно дете не размислува за војни. Нито едно дете не започнало војна. Нито едно дете не ги сака војните. Затоа, ако веќе не можете да размислувате како деца, еј вие, големи и возрастни, послушајте! Послушајте детски глас од сиот свет. Не ги сакаме војни. Стоп! За војните. Не можам да разберам, може би су мала, штом ги прашам тато, мамо, кажно врт. Што има страшни војни, кому ти е служа? Од нив деца не можат сретно да се дружат. Возрастни, послушајте детски глас од сиот свет. Без грижности и днина секому е потребна. Зарем вредат повеќе, војна една мила, искрена, нежна детска насмешка. Една мила искра.
Јас искрено се надевам дека возрастните ќе го послушаат детскиот глас и дека децата од целиот свет ќе бидат срекни, весели, радосни, безгрижни и насмеани. Уште еднаш сакам да ве подсетам дека таму во холот можете да си го купите нашето прекрасно CD. А сега, ве молам, дајте еден огромен аплауз за хорот, нашите поточиња, за нашите учесници и за сите оние кои не ги гледате, а се таму некаде позади сцената и се заслужни за овој наш детски фестивал да изгледа вака прекрасно како што изгледа. Продукција ПАП изразува огромна благодарност до нашите спонзори и помагатели. Аргета Јуниор, Цедевита, Министерство за култура, Град Скопје, Пакомак, Тафа Аеродроми, Дентисимо, Градинка Светот на Колорес, Смоки Штарк, Осоговски млечни производи, Ладна, Просветно дело, Игротека Кидс Парк, Градинка Срничка, Албатрос, Модна конфекција Лонгуров, Телевизија 24, Наша ТВ, Сити Радио, Урбан ФМ, Екран, Слободен печат и Идеалаб. Драга публико, драги дечиња, ви благодариме што бевте наши денешни гости. Се надевам дека убаво си поминавте. Бидете живи, здрави, срекни и весели и се гледаме следната година. Чао, чао!